Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи во текот на денешниот вторничен ден, второ за оваа работна седмица, во која ќе разговараме за тема за која ќе побарам од вас гледачите доста разумно коментирање по однос на оваа тема на двата телефонски броја, со оглед на тоа дека денеска некако дел кај дел од греѓаните страстите се вжештени и поради она што се нарекува терористички напад официјално од страна на Министерството за внатрешни работи во селото Гошинце Липковско со заземање на полициска станица, односно караулата. Група од 40 на луѓе вооружени со маски и ознаки УЧК доцна синоќа упаднале во караулата во Кумановско Гошинце, вели полицијата. Ги разоружале и заробиле четворицата полицајци кои вечерта биле дежурни во караулата, а пред да ги пуштат на слобода, напаѓачите им порачале дека ако се вратат ќе ги убијат. Од Министерството за внатрешни работи вела дека станува збор за терористички напад врз државните институции. Темата на која што ќе зборуваме денеска станува збор за тоа дали политичката преминува во безбедносна криза во Република Македонија. Одиме со изјавата на портпаролот на Министерството за внатрешни работи Иво Котевски дадена денеска, а потоа ќе го вклучуваме во живо и колегата Михајло Видимлиски, кој што се уште е во Липковската област. Република Македонија, односно државните институции, утринава беа цел на терористички напад. Имено околу 2 часот и 30 минути по полноќ, поголема група од околу 40 на лица ја нападнаа караулата Гошинце во близина на северната граница. Лицата биле добро вооружени и носеле маскирни униформи со ознака на УЧК. Лицето кое што ја предводело групата на албански јазик преку преведувач, кој што говорил на лош македонски со србизми, им се обратил на врзаните полицајци со следниве зборови: «Ние сме од УЧК, пренесете на сите дека ниту Ахмети, ниту Груевски не може да ве спасат. Ние сакаме наша држава и не сакаме никакви охридски договори. Повеќе никој не смее да дојде нагоре. Доколку вас или било кој друг фатиме, повторно сите ќе ве ликвидирам». Така, екипата на 24 Вести телевизија, новинарот Михајло Видимлиски заедно со снимателот Селер Истески се во Липковскиот регион. Михајло, доколку се слушаме, кои се последните информации кои што може да ги добијат гледачите на телевизијата од тој крај? Токму така, Огнен, екипа на 24 Вести се уште се наоѓа овде во селото Гошинце. Можам да кажам дека ние стигнавме до највисоката точка на селото со оглед на тоа што патот е на вистина непроден и до таму во овој момент предмалку забележавме дека се упатија поголем број на полициски оклопни возила, а исто така и од пред еден час почнаа над целиот регион да кружат полициски и армиски хеликоптери. Сепак ние што успеавме да разговараме со дел од мештаните од овој регион, поголем дел од нив не сакаат да зборуваат за настанот, дури и поголем дел исто така од нив и не слушнале воопшто дека нешто се случило, ниту пак виделе нешто сомнително, освен денеска дека има поголемо полициско присуство после 15 часот, како и полициските и армиските хеликоптери. Велат сепак дека не слушнале што точно се случило, туку разбрале на друг начин. Ние се уште сме тука, исто така добивме информација дека иако до 15 часот порано во текот на денот кога тргнавме навака, речи се и да немаше полициско присуство во околните села како Липково и како Ризаре, сепак имаме информација и дека сега во овој момент има исто така долу поголемо полициско присуство. Инаку информациите се оние кои што официјално ги дадоа представниците на институциите, односно портпаролот на МВР Иво Котевски, кој што нели соопшти дека станува збор за поголема група на граѓани, поголема група на вооружени лица кои што ја нападнале караулата, а караулата се наоѓа на неколку километри поголема оддалеченост, значи токму од селото Гошинце, и патот до таму е на вистина непроден и тешко се стигнува до таму од оваа страна на границата. Така да, повеќе информации и слика од самото место во следното издание на Вестите. Огнен? Она што е важно за гледачите само да се повтори е дали според она што вие го воочивте на самото место, состојбата е мирна?
состојбата е мирна, Огнен. Воопшто нема никакви други случувања, освен како што спомнав пред малку дека тек сега по 15 часот, значи, почна поголемо полициско присуство. Инаку на терен е навистина мирно и граѓаните воопшто не сметаа дека е некаква, има некаква опасност во однос на безбедноста. Михајло, ти благодарам за вклучувањето. Ви посакувам пријатен пат на враќање кон Скопје. Со деталните извештаи колегата Михајло Видимлиски во подоснежните изданија на Дневникот на 24 Вести телевизија. Одиме сега веднаш со вашите вклучувања 0260-91924 и 0260-91925. Да го видиме вашето размислување во текот на емисијата. Ке споделам и размислувања на експерти, оние кои што ги следат безбедносните состојби во земјава, какво е нивното мислење по однос на ситуацијата која денеска се развива од 2.5 часот по полноќе. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па, да ви кажам, покри сите бомби, ова изгледа беше најголемата бомба денеска. Се уште немаме дефинитивни информации од службите, меѓутоа, оно што е кажано како наблюдување, оно што е кажано од оние луѓе кои што биле нападнати, можеме само да стрепиме, не за нас, не за ова, за нешто друго. Нервите веќе ни попуштија на луѓе во овдека. Искрено речено, не сакам да помислам, ама многу ова ме врати на оние првите јавувања од Танучевци, која беше 2001 година. Не сакам да го помислам тоа, меѓутоа мозокот си работи, верувајте ми. Не признаваат Охридски договор. Во ред. Многу од не го признаваат Охридскиот договор. Од била која нација, дали од македонска или од албанска или од српска, тоа се провлекува од 2001 година. Меѓутоа, сега, јас мислам дека надлежните органи кои што се, ја не знам дали е тоа полицијата, дали е тоа граничната полиција, дали е војската, треба да се превземе убаво во свој раце да за мир на целото население во нашата земја. Така. Добро. Ја не набедувам никого, не окривувам никого, меѓутоа сега тие треба да настапат како органи. Благодарам многу. Ви благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. По темата денешна ви е многу сензитивна. Јас ќе се вратам на Џери Адамс и Шин Фејн. Значи има политичко и има терористичко крило во една организација. Да не преодицирам траор, меѓутоа нема случајност. Повеќе случајности дава законитост, последователност. Тоа е закон. Нема тука импровизација. Добро. Значи како може да се походи баш сега? Нарочито изјавата на рускиот амбасадор. Внимавајте на меѓуетничките односи. Так. Значи некој намерно ги разорува меѓуетничките односи. Ах, та пуста болна амбиција на власт. Ја уништи Македонија. Благодарам. Ви благодарам и јас за јавувањето. Во ситуација кога се јави гледачот од Битола, сакам само на гледачот од Струга вчера, со кој што може би имаме мали недоразбирања, да му се извинам по однос на тоа што така реагирав, така што го очекувам Љупчо да се јави доколку сакам. Во информациите последни кои што ги дава Дојче Веле на македонски јазик, вели насловот полицаец од Гошинце хоспитализиран, инцидентот монтиран и инструментализиран, не вели нивното истражување. Почетокот на текстот вели жители од Липковскиот регион велат дека не се изненадени од инцидентот, бидејќи речиси цел месец во тој район се движела група и вршела одредени притисоци. Состојбата во општина Липково е мирна, вели градоначалникот Садула Дураку, чија канцеларија се наоѓа на 10 километри од Гошинце, односно на 20 километри од полициската станица која рано изутрината
Според Министерството за внатрешни работи, била нападната од 40 лица во маскирани униформи на учака, а четворицата дежурни полицајци врзани и потоа избркани. На патот кон полициската станица е блокиран за новинарските екипи, бидејќи нашата новинарска екипа отргна доста порано, успеала да влезе во регионот, но од утрото до сега кон кризната локација постојано се движат и се враќаат бројни полициски единици, како што велат локалните жители, во конвој со панцири, маски и полна опрема. Добар ден! Добар ден, ве слушам, повелете. И јас ве слушам, одлично. Повелете. Поздрав до гледачите. Благодарам. Па, веќе од 12 саат навака, следам све што се случува. И размислувам. Јас војска не сум бил, ниту сум бил граничар некојаш, ниту околу граничен сум бил некојаш. Така. Едно ме чуди. Ја колку што знам, од двете страни има чувари на границата, така? Да. Е сега, 40 души да се пробијат од другата страна до самата граница линија и да влезат од оваа страна, само ако е договорено, некоја соработка, еден со друг да се пречекат на кафе и на чај. Како е можно да се влезе без да се предупреди или без да се пука? Тоа нема шанси. Ова ми мириса на нешто, на што ќе видиме понатака. Пред малце на Алсат го слушнав Абедин Зимбери, од тамо е, од тој крај. Јас вика, просто се зачудев кога слушнав вика од медиумите. Ниту забележувам нешто, ниту се случува нешто, ниту има некој развиѓување на така навака. Так. Пред, тоа сега пред 10-15 минути тоа го слушам. На добро. Што ќе биде ова, не дај Боже, што е че гледачката прва, што се јави, не дај Боже да биде 2001. Меѓутоа, кај нас, албанците, и да не моли сега, до такво нешто нема да зборе. Добро. И да моли, го видевме тоа. Тој филм више назад не се враќа. Так. Барам јас колку што ја познам ситуацијава. Добро. Поздрав и толку за овој пат. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Колешката Галена Николовска во дневникот во 17 часот известува околу информациите на настанот кој што денеска ја е на кој што настан е фокусирана јавноста со изјавите на помошник министерот за внатрешни работи Иво Котевски. Вели терористите го одзеле целото оружје кое го нашле во полициската станица и радиоврските и ги искршиле мобилните телефони на полицајците. Тројца од полициските службеници ги врзале со лисици, а еден од полицајците започнале и да го удираат. Пред да си заминат, на полицајците им наредиле пеш да го напуштат местото за половина час. Целиот настан напаѓачите го снимиле со видеокамера. Според вишните информации, напаѓачите биле од Косово, но од МВР велат се уште работат на обезбедување со одветни докази и расчистување на инцидентот. Значи, тоа се првишни информации, но се уште се работи за тоа дали се тие информациите. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Од Прилеп се јаву. Поздрав до Прилеп, повелете. Јас сум да се надоврзам на претходниот. Ајде. Слушател, многу го изјасни. Јас сум можам да кажам дека со живото во Македонија е толку на големо ниво сега последно време што нема сила што ќе разбуди страстите на некој си, а тоа се знае, тоа е ВМРО. Од секогаш имал намера да го разедини народот и да направи војна. Од историјата е тоа докажано и ден денеска се докажува. Кога може тие да места во разговори е слушане одирене на шамари, не знам какви не работи, замислите, ова сега ништо не е. Ова е цел филм милни и ќе се докаже то, не постои миролюбивиот народ на Македонија заедно со албанците и други националности да не нападне некој, па готово сега, без никакви амбиции. Ова е страмото што се прави, ама ќе се докаже. Так. И пак ќе да продолжиме со живото и заедно со сите националности да ја срушим оваа власт, инаку ќе издекајќе на однеси.
Благодарам и пријатно. И благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Колегата Гаврил Сирачевски пак зборува за аналитичарите кои говорат околу случајот Гошинце во дневникот во 17 часот исто така. Во неговиот текст на почетокот вели инцидентот во Гошинце терористички чин или само дефокусирање на јавноста од актуелната политичка состојба. Ова се оценките на делот безбедносните аналитичари во земјата, поранешниот генерал во пензија Благоја Марковски, вели дека Гошинце е пример за лошо смислено сценарио, во кое единствено може да испливаат на површина само аномалиите на Министерството за внатрешни работи за начинот на кој со 4 полициски службеници се чува овој дел од границата на земјата. И дел од аналитичарите од албанскиот блок велат дека во Македонија нема услови за репризно сценарио од 2001-та, бидејќи свеста на сите граѓани без разлика на верска и национална припадност е на многу повисоко ниво. Дел од нив велат дека станува збор за класичен обид за дефокусирање на јавноста, а во делот од нив во прилогот на колегата Гаврил Сирачевски телефонски се јавуваат Абедин Зимбери, поранешен член на ОНА, и Имер Салмани, политички аналитичар. Добар ден! Охо-хо! Нема простор, бе, Огне, што си се замислил? Како државен удар да е направено? Ова е само охо-хо, треба да си речеме. Дали ден или два? 25 години исто сценарио, бре, господа! Да не сме чорави! Македонија е најбезбедна земја во светот. Зошто? Затоа што е реформско чудо. Затоа што стоат инвеститори с кои уложиле најголемите земји во светот. Што сценарија ни правите сега, црни? Само може да покажеме дека Македонија и македонците секопат ќе бидат во жижа на вниманието затоа што имат реформска влада која прави чуда. Тоа ни е спасот. Сега кога сме форта за Европа, кој сме да пипне у Македонија? Вакви црни сценарија, глумички работи. Меѓутоа, најинтересното е коинциденција, замислете. Уште еднаш, охо-хо, вчера се јави спасителот и види каква коинциденција. Спасителот БЦ, кој сака да премине во трајна заблуда. Добро. Сега беше, течеше, а сака да премине во трајна. Добро. Само мир, луѓе, си се гледаат луѓето кои са против Македонија. И сега во овие моменти нема простор, само осмех, Огне, кај тебе. Удри го осмехот. Ајде, Дедо Мраз, среќна нова година и вам. Дали се слушаме со некој друг? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господин Ворел. Ми беше многу интересен. Ве слушам, зборувајте, да. А каква врска има господинот БТ со ова на Карлуна? Па добро, сега мора да се спомне некаде. Бранко се јави, вистина се јави, па мораше да се спомне. Да. Вака, имам две прашања до Иво Котевски. Добро, ајде. Значи, првото прашање моје е кој ја добил бројката од тие 40 на лица. Второто прашање ми е, значи, по мислам денес по нивните медиумски портали, мегафони, гледам дека пишуваат полицајците отишле да преговараат да ги ослободат заложниците. А пред пола саа тој кажа дека сами се ослободиле полицајците и си заминале, од кој едниот бил тепан. Да, односно ги пуштиле, насилниците ги пуштиле тие четворица полициски службеници. Е, така, сега тука малку е многу лошо сценариото, значи имат многу слаб режисер платено за оваа работа. Значи, кога треба нешто такова се направи, според мене, барем у филмови сум гледал, значи кога ќе сака некој криминалец да пренесе некоја таква порака, кога веќе внатре биле четворица, тројца ги елиминира, едниот го претепуваат и го оставаат да пренесе пораката. А не да ги искршат мобилните телефони. Ова е некоја детска играчка што само сака да ја скренат, да го скренат вниманието од јавноста моментално што ни се случува во државата. И со овој чекор што го прават, као кова ја ги ние сме дестабилизатори. Еве сега Бранко се јави, па одма имавме напад на Караула. Стојанче, јас сум Благојче вкочен и што дојдов да му давам подачка на Стојанче пред МТВ. Значи, Стојанче го кажа ова пред три недели, дека ќе се деси. Така. Еве го сценариото, што го кажа Стојанче, денеска, мисто е синоќе,
не се деси, али тие нека се договорат меѓу колку саат се десило. Иво кажува у 2 саат, Јанкуловска кажува во 4, па дај барем саатот нека го договорат, нека биде на место саатот сега, многу испрфат нека работи кажуваат, нека се договорат. Фала многу, имајте убав ден, се слушам. Благодарам, убав ден и за вас, поздрав до вас. Албанскиот вестник Лјајм продолжува во својот прилог колегата Гаврил Сирачевски. Пак веќе подолго време предупредуваше на тоа дека еден ваков вооружен конфликт може да биде искористен како спас на некои политички структури во земјата. Вестникот апелира населението на Липково да се организира итно и да ги изолира овие вооружени лица, пред полицијата да интервенира затоа што тогаш хаосот тешко ќе може да се контролира. Меѓу другото, вестникот алармира државните институции на Косово да ја спречат злоупотребата на границата и територијата на Косово, бидејќи целта на овие структури е конфликт што ќе им наштети не само на албанците од Македонија, туку и на имиџот на Косово како држава. Со реакција за нападот врз караулата во Гошинце, се јавија и од независниот полициски синдикат, каде во своето соопштение реагираат на неопременоста на оваа караула, каде што, како што велат во соопштението, тие четворица полицајци случајно или не, се оставени без ниедно моторно возило и опрема што е под сите норми. Од тие причини досега потенцираат дека неколку пати побарале и оставка од министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ова медицина на вицот века, кога пати отточен од македонецот, запишува од кога му е силувал и жената, и ќерката, и него, и му рекол, шо бе, ѓаврови, пишува. А, за кубурот? За лошо време ми е. Вие. Да, за зли време ја го чува кубурот. Помнил сите поред цела фамилија, па и ова сценарио, сценарио за сценарио. Значи, сценарио на сценарио, сценарио. Е, таква е сега нашиот коментар. На сценариото, сценаристот му направил сценарио за сценариото во врска со сценариот. Абе, овде станува збор за напад на држава, значи самото тоа овде кај на вестите да дадеш, значи треба да го сватиме сериозно. Дали е тоа сценарио на власта, на опозицијата? Напад на државата, напад на институциите. Значи, ај се сценарио ли е некој да ти ја силува сестрата и да рече, абе гледам да видам како ќе реагираш. Так. Или ќерката, да видам колку ти се јаки живците. Нема тука сценарио, тука се станува збор за државните интереси, значи да се воведе закон за овие сите норми што беа кличе, закон го направија, сиот го испокршија, колена се му испокршија, значи нема предавство, тоа се укина што ги имаше стариот кривичен закон, веле предавство, нема држава кај што нема овој законот е имунитетот, белите крвни зрнца на организмот на државата. Мора се воведе значи постапка за сите оние предавници што се веле предавство и да се појачат овој и на крај крајва што ќе биде ако ние побараме реципроцитет како што во секоја нормална држава, колку права има твоето малцинство да речеме во другата држава, толку имате, ама биле бројни, ама бројноста не мора да биде фактор за права, ако е за до тоа, зошто постои консензус, зошто постои демократија, дали ме разбирате, значи Македонците мора да скратите и други гледачи. Храбро и против продавниците. Така, ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Колегата Тони Ангеловски во Дневникот во 17 часот пак зборува за политичките реакции на настанот. Председателот Ѓорге Иванов, владата и ВМРО-ДПМНЕ молчат за денешниот напад на караулата во Гошинце. Портпаролите на владата и на ВМРО-ДПМНЕ не одговараа на телефонските повици барем додека се подготвува прилогот, а од кабинетот на Иванов ни соопштија дека ќе не побараат кога ќе има некаква реакција. Од владеачките партии се огласи само Дуи, кој во своето соопштение издвојува колегата Ангеловски вели: инцидентот во Гошинце е акт кој наштетува на агендата на албанците во Македонија. Ги повикуваме граѓаните да не се грижат и да не наседнуваат на провокации. Бараме од надлежните институции да ја преземат својата одговорност за да им гарантираат безбедност на граѓаните и што побрзо да го расветлат настанот. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме со некого? Јас слушам дека имаме некој на линија, дали може да воспоставиме комуникација? Дали имаме некој на линија? Да, добро. Да, повелете, ве слушам. Од Холандија се јавувам. Поздрав до Холандија, повелете. Честитки на вашата објективност. Благодарам. На Вести 24. Благодарам. Не сте као другите телевизии, као Сител и да не ги набројувам натака. Добро. Се се знае. Значи, се знае чиво масло е ова. Угу. Груевски за да ја тргне, нели,
јавноста од случаите што се случуваат и од од лоповлукот кој што ги имаат направено, значи вниманието на граѓаните треба да се преосмери на друга страна и за тоа се ова исценирано. Значи, мораме сите да станеме, ајдуците позади решетки и тоа е тоа. Так. Добро. Значи, нема никакви меѓуетнички тензии, се тоа, се знае од кога доаѓа, владата е крива и тоа е тоа. Так. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето, ви посакуваме убав ден во Холандија и ќе се слушнеме повторно. Веднаш по инцидентот реагираше и лидерот на достоинство Стојан Чангелов, кој потсети дека уште пред две недели на пресконференција најавил дека вооружени лица добиле околу 2 милиона евра за да извршат напад во Кумановско-Липковскиот регион и да го одвлечат вниманието од бомбите на СДСМ. Преку социјалните мрежи реагираше и потпредседателката на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Фросина Ременски. Обидот за вовлекување на Македонија во платен, режиран и свесно иницииран етнички судир како сценарио за извлекување на власта од кривичната одговорност е велепредавнички и антидржавен акт на сите инволвирани против собствениот народ и собствената држава. Граѓаните на Македонија се мудри за да оценат кој сака да им го украде мирот и спокојството. Одговорноста за се е на власта, подвлекува Ременски. Според неа, платеното и медиумски осмисленото сценарио на власта за подгревање на меѓуетничката нетрпеливост и измислувањето на непријатели е одговорот за се што се случува. Добар ден! Добар ден! Дали се слушаме со нов гледач? Повелете? Добар ден! Добар да, ве слушам, ден. Повелете? Добро, ќе бидам кратка. Ајде. Се извинувам. Ова е само масло на партиите што постојат сега. Добро. И ништо друго. Моја се трудат да направат нешто, а не знаат што. Тоа многу ми е приятел за сите. Нека не се замарат со вакви глупости. Ова е некаква порака. И ништо друго. Така. По моје мислење е та масло на овие партии што се во власт. И ништо друго. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме друг гледач? Повелете. Добар ден. Ве слушам. Повелете. Лабоко се извинувам, господин Јанев. Само една реченица и ништо. Ајде. Откај знаеше рускиот амбасадор пред пучот да рече внимавајте на меѓуетничките одреди. Ама тоа го кажавте веќе. Зошто се јавувате повторпат? Мислам дека треба. Благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Не трошете го времето на другите гледачи за нешто што веќе сте го кажале. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Се јавам од Битола. Поздрав до Битола, повелете. Ова е масло чисто на тој што е во Брисел. За кога треба нешто да се случи, сазнува, а сега го мести народо. Само так. Толку. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Огне, емисијата е ептен на место и темата. Ви благодарам. Ово стварно нема смисла, не залажуват како деца од 5 години. Сите гледаме што се случува и како они ни кажуват приказки. Зарем не им е срам веќе? Зарем нема чувство дека народот пате од ним? Зарем не се свесни колку штета и нанесуват и на народу и на државата? Па у секоја нормална држава до сега 100 пати ке замине, а вие нашите лудаци и чудаци никако. И тај дедо мразо многу сакам да имам едни розови очила како неговите, па да гледам се розово у оваа држава, ама кај нас е црнило. Не знам како можат така да зборат некои работи дека ни е се убаво, кога се е лошо. Не знам. А ово шо дека се нападнати, да го потенцирам тоа Стојан Чангелов си најави, човеко убаво, е 2 милиона евра нема нити Стојанче, нити опозиција за да дават на некој па да прават инциденти од државата. Се е јасно, се е чисто, него нека си одат и нека не остават на рад да живееме веќе. Стварно, се неподносливи и изиграват шејци у нашата држава. Так. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Одиме со уште едно вклучување. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Видете, прашањето е многу конкретно. Дали политичката да преминува во безбедностна криза? Прво, ние криминалот го нарекваме политичка криза, што е жално. Добро. И тоа е очигледно до бескрај, но ова што сега се вели дека е безбедностна криза и сигурно ќе стане безбедностна криза. Не може
имун, овој народот е на, на работ на, на нервидан, на, да кажем, или на, на, на некој нешто. Меѓутоа има познати се овие стратегии. Хитлер ја вовлече Полска, обликувајќи собствена војска во полски униформи. Uh-huh. Ако некој се сети. Значи, не може овде да се верува. Значи, ни едно се кажува, друго се прави, трето се реализира и така. Тоа можам да кажам кратко и јасно. Значи, опасноста од безбедност сигурно е присутна у континуитет. Так. Ако не може да биде безбедност на една Америка, па како може една Македонија, да речеме? Просто е да се анализира. Добро. Ви благодарам многу на отстопениот простор. Јас вам ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме за вклучување уште? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого на линија? Или пак сме при крајот на емисијата, во зависност од контактот од режијата. Добар ден. Дали имаме некој на линија? Ало? Да, ве слушам, повелете. Здраво. Здраво. Како си, Цане, овде? Добро е, Цане, поздрав до Торонто, повелете. Да, вчера не играв емисијата, не можеш, некој ми каже дека не било баш на толерантно и цивилизацијско ниво, и тоа не сме да се дозволи. Така. Е, сега, за ова што се случува, јас не знам кој е криз, зашто немам доказ. Има една прекрасна мисла од Гант, и нема морално право да судиме врз основа на лично мислење или став, туку мораме да судиме врз основа на релевантни докази. Так. Сепак, вие знаете која е мојата мислење, која е мојата предпоставка, и знаете што јас мислам за целата оваа фарса, оваа шарада што се случува во оваа земја. И што би можел друго да додадам? Освен дека не ми е јасно, јас бев на граница, јас бев стражар, јас знам дека не може така лесно да не се забележа толку многу луѓе кога се приближуваат према Крајовата, и не ми е јасно што се случува. Апсолутно не ми е јасно, не можам да сватам. Поздрав до сите вас, се најува. Ви благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Интересно е тоа што споменува и Deutsche Welle на македонски јазик во својот текст, дека времето кога е извршен нападот врз полицијската станица во Гошинце, 2 часот и 30 минути, коинцидира со времето кога пред 14 години беше извршен напад врз полицијска станица во Теарце. Нападот кој исто така беше извршен во 2 часот и 30 минути со два проектила и стана увертира за конфликтната 2001 година. Тогаш ја однесе и првата жртва. Во она што го пишува во својот текст дека бил хоспитализиран полицаец, во информациите вели, освен зголемени полициски сили кон Гошинце, видливо е зголемено присуство на полицијата и во општината Куманово. Пред пладнева во тамошната болница му била укажана помош на Маријан Величковиќ, еден од четирите полицајци кој се здобил со повреди од тешко физичко малтретирање. При преземањето на полициската станица од страна на вооружената група засега, нема информација дали е задржан или пуштен на домашно лекување. Со сите детални информации кои што се однесуваат на новонастанатата ситуација, колегите Галена Николовска, Тони Ангеловски, Гаврил Сирачевски и колегата од терен од Липково, Михајло Видимлиски, со снимателот Селе Ристески, во дневникот во 17 часот, до тога што станете со широко отворени очи и широко отворени уши, за да слушате добро и да воочувате добро и да донесете свој разумен суд. Пријатно!